Да, како што најавивме, се враќаме во студиото со нашите следни гости. Тоа се Мартин Ангеловски, потпретседател на Туристичко-угостителската комора при Сојузот на стопански комори и претседател на групацијата на угостители. Добра вечер. Добро вечер. Како и Благоја Грозданов од Комората на сметководители. Добро вечер. Добра вечер на двајцата. Господин Ангеловски, од утре почнуваат со работа угостителските објекти, веќе после долго време се чека таа одлука, барем од претставници на угостителите. Што е она до сега што го знаеме, ова е, како што кажа, дел од втората фаза на отварање, каде што сега угостителските објекти ќе работат летните бавчи. Внатре претпоставам дека нема да биде дозволено седење. Исто така ќе има ограничување седење на маса и како што сега ми кажавте, последната одлука е дека ќе се работи до 22 часот. Тоа е последно. Најпрво да ви се заблагодарам за поканата во емисијата. Цело време, нели, кај нас угостителите движат некои неофицијални информации, значи сите сме во неизвестност. Одлуката е донесена за утре да се отвори, меѓутоа оние прецизни протоколи и правилници сѐ уште официјално ги чекаме да се објават. Она што до нас последно стигна како неофицијално е дека работното време ќе биде од 8 до 22 часот. Точно е, значи само на отворените тераси во оваа фаза ќе се работи. Во затворениот дел, за жал, оние колеги кои што немаат тераси, нема да може да функционираат. Реагиравме ние на протоколите уште во четвртокот кога беа донесени, ги разгледавме, пративме наш официјален допис до институциите, каде што реагиравме дека со оглед на сите други движења кои што се случија во другите сектори, мислиме дека треба и да се дозволи во внатрешниот дел да се работи. Се согласуваме дека требаше да се почне само во надворешниот дел, меѓутоа многу порано. Значи, доколку овој процес започнеше пред две-три недели, во ред ќе беше да почнеме внатре, сега да влеземе веќе во наредната фаза, како што направија и соседните земји. Ние касниме со отварањето на угостителски објекти и сега очекувавме дека барем нека биде и со поголема рестрикција во внатрешниот дел, меѓутоа да им дадеме каква таква можност на оние колеги кои што имаат затворени ресторани без тераси. Ќе има и ограничување на бројот на гости, четворица остануваат на маса, тоа е последно што го знаеме, ќе бидат дозволени, претпоставувам, и вработените ќе треба да носат маски, ракавици, со некаква заштита ќе треба да бидат опремени. Тоа е тоа што го адресираме ние, значи недостатокот на прецизни информации доведува до шпекулации. Значи имавме информација дека двајца лица може да седат на една маса, дека четворица може да седат доколку се семејство. Тоа неколку пати го образложивме на неколку медиуми дека треба да се измени, затоа што ние прво немаме како да ги легитимираме гостите, дури и доброволно да се легитимираат, че тука имаме лица со различни презимиња, вонбрачни заедници и така натаму, на крај сѐ ќе се сведе на една изјава дали се тие семејство или не се. Немаме правен механизам како тоа да го регулираме и затоа сметаме дека е апсурдна таква мерка. Потоа слушнавме дека ќе има измени, дека може четворица да седат, меѓутоа сѐ е тоа на ниво на шпекулации, чекаме официјална потврда на кој начин ќе треба да И сето ова пред утрешното отварање, утре ќе почнат да пред утрешното отварање, многу колеги, еве да упатам поздрав, сите се надвор на терасите, сите чекаат, нели, на кој начин да ги сместат терасите, на кој начин да се спремат за утре, така да неизвестноста е голема, значи сите сме во незавидна ситуација. А се знае ли барем во однос на капацитетот, ќе биде така како што беше најавено со 50% капацитет или и тоа не се знае? Капацитетот беше предодреден на 9,6 метри квадратни, онаа последна одлука што имаме сега од скоро, уште пред да дојдам во емисијава, неофицијална е дека нашето барање како комора што го упативме да не се оди по квадратура, него да се оди по дистанца безбедносна, значи тоа е 1,5 до 2 метри од столче до столче на соседна маса, односно кога ќе седнете во ресторан да се чувствувате комотно, што викаме, да не ви дише никој у врат, него да има безбедна дистанца до другата маса. Исто тоа е неофицијално кое што ни е пренесено дека е прифатено. Да, добро, ќе продолжиме. Господине Грозданов, кога зборуваме за сметководителите, тоа е една, да се изразам, тивка маса на луѓе, тивка во смисла на јавна присутност, бидејќи вие стоите во позадината, но стоите зад секој правен субјект. Ви има буквално насекаде. Е, сега, кога знаеме колку е тешко погодена економијата од оваа криза, колку се тешко погодени сите сектори, претпоставувам дека сметководителите кои се тесно поврзани со компаниите не се иземени од тоа. Апсолутно. И јас да се заблагодарам прво за поканата. Го слушам господинот Ангеловски и не можам да не повлечам паралела. Иако викате вие сме тивка дејност, ние сакаме да кажеме, и тоа е факт, мислам дека сме нервен систем на една економија, кај нас доаѓаат сите тие податоци и bottom line, крајниот ефект од крајниот негативен ефект од се што се случуваше во поглед на оваа економско-здравствена криза. Една работа што ја сака бизнисот е општо земено, без разлика дали зборуваме за угостителство или зборуваме за сметководители или зборуваме за кој било друг бизнис, е предвидливост, правна сигурност и стабилност. Е, сега, јас сум свесен дека ова е, нели, исклучителна ситуација во која се најдовме и ретко се случува. Еднаш можеби во генерација нешто вакво се случува, можеби поретко, меѓутоа општ впечаток е дека владата многу, односно мерките кои ги презема владата беа многу стихийни и хаотични и тоа ги погоди и сметководителите, бидејќи на крајот на денот ние сме крајно зависни, ние сме последни во синџирот, едноставно кажано, ние сме крајно зависни од тоа како и оди на целата економија. Доколку никому не му оди, не може нас да ни оди, бидејќи ние сме B2B арена, односно ние сме поврзани со други бизниси. На крајот на денот најпогодена е токму нашата ликвидност. Најголем дел од мерките на владата беа врзани со пад на приходите. Ќе видите дека кај сметководителите веројатно и нема кој знае каков пад на приходите, бидејќи ние сме договорно врзани да фактурираме на месечна основа и затоа и многу од нашите И фиксни ли се? И фиксно, многу од нашите колеги беа врзани да продолжат да фактурираат без разлика што наплата немаше. И токму затоа мерките не беа добро конструирани, односно една од најголемите поплаки кои имавме е тоа што тие не беа ефикасно конструирани да стасаат, така што мерките ќе стасаат до претпријатијата кои се најзасегнати, микро, малите бизниси, збориме за сметководствени бира, кои најчесто се токму микро, мали бизниси. И токму до нас многу тешко дојде таа помош, а ние сме најзасегнати и токму сите мерки кои ги донесе оваа влада беа имплементирани на наш грб. Е, сега нормално 100 стапа по наш грб, по туѓ грб, вели народот, не болат. Ние знаеме како одеше имплементацијата и ние знаеме колку правна несигурност помина преку нас во однос на тоа како се имплементираат мерките и колку мерки, народски кажано, во 5 до 12 часот беа донесени, на 5 имавте мерка која на 5 беше продолжен рокот до 7 за да биде имплементирано во тие два дена со низа несигурности, со низа проблеми со кои беше проследена имплементацијата заради отсуството на системски холистички пристапи и решенија. Генералниот пристап е дека институциите ни меѓу себе не комуницираат, а не пак со нас, и затоа ние сепак, иако викате дека до сега бевме тивки, се трудиме сега да бидеме погласни, за да бидеме вклучени во фазата на носење на тие мерки, за да избегнеме вакви ситуации, вакви тесни грла и вакви потешкоти на колегите кои ем завршуваат без пари, ем завршуваат со зголемена обем на работа. Имаше многу поплаки од компаниите во тоа, во однос на аплицирањето на мерките, за добивањето на мерките, ќе зборуваме за тоа следно, а сите при тоа се обраќаа за помош кај вас прво. Првичната информација, секоја компанија, сопственик, управител, одговорно лице ја бара од вас, па понатаму тече работата. Господине Ангеловски, еве сега гледам мејл од владата, каде што вели дека се објавени протоколите, отприлика ова што го зборуваме. Значи, вели дека до 22 часот е работното време. Драго ми е што и веќе официјално ги имаме. Да, вели вработените задолжително носат заштитни маски, зачестено одржуваат хигиена на лице, се ограничува бројот на гости, ќе се послужуваат само гости кои може да седат или лица кои преку шалтер ќе подигнуваат нарачки. Не е дозволено послужување на гости на шанк и стоечки маси, значи мора да бидат за седење. Да, и тука е дискутабилно, значи, не ја гледаме разликата, еве ние сега сме на стоечка маса. Малце повисоки столчиња, значи, што се, да, седечки или стоечки. Ќе зборуваме сега за тоа, да. Само еве чисто да ги наведеме, вели протоколот наведува дека е задолжително менаџирање на влегувањето на гостите, да се определи одговорно лице. И тука имаме недостаток, значи кои се обврски и задолженија на тоа лице, ако е само за да ги внесува и сместува гостите, тоа е веќе хост кој што постои со години, значи. Но дали постои секаде? Не, сакам да кажам, дали ќе има тоа лице друга одговорност отколку само да ги сместува гостите. Да, да се обезбеди растојание од столче до столче од 1,5 до 2 метри од соседни маси во сите правци, да на маса со четири столици може да се да се послужуваат максимум две лица, додека на маса со четири столици може четири лица доколку се од исто семејство. Значи останува таа одредба, ова што го зборувавте. Еве ќе зборуваме и за другите. Го кажавте ова во однос на семејствата. Еве, на пример, сега и оваа одредба дека треба да има одговорно лице кој ги внесува. Отприлика, доколку сега во пракса, пластично кажано, доколку вие не определите еден член од персоналот тоа да го прави, да речеме кој веќе е вработен, тогаш тој, доколку до сега тој послужувал, ја вршел таа дејност, треба да биде, да врши уште една дејност плюс. Значи, во тој момент тој не може да послужува. Значи, веројатно ќе треба да вработите уште еден човек плюс, претпоставувам, за тоа. И сето тоа, кога треба да работите со 50% капацитет, кога треба да работите со ограничено работно време, кога немате внатре гости, и прашање е сега колку овие угостителски објекти кои пред корона кризата, еден голем дел од нив се мачеа, егзистираа, беа на ивица на егзистенција, да речеме, бидејќи не работеа сите добро и одлично, нели? Како што работат некои, има и огромен дел кои не. Колку сега, како сега тие ќе функционираат плюс со сите овие наметнувања? Значи, вака, прво да го објаснам моментот за со колку проценти ќе работиме. Значи, 50% од терасите. Од терасите, да, од терасите. Значи, ние имаме внатрешен и надворешен дел. Ако го ставиме тоа во целосен капацитет, доаѓа 25%, значи, еве, 40 нека биде, 35 и така натаму. Е, сега, што значи тоа? 40% од капацитетот не значи 40% од приходите кои што претходно сме ги имале. Ќе се среќаваме со нов пазар, значи, пост-ковид ситуација, каде што луѓето, значи, прво ќе има и одредена доза на страв. Ќе треба време да помине да се опуштат луѓето. Второ, ќе имаме намалена потрошувачка затоа што влегуваме во фаза на рецесија. Значи, сите овие фактори ќе придонесат на уште помала потрошувачка во рестораните, без разлика на капацитетот. Ќе има доста проблеми, значи, на сите ни е јасно, угостителите, дека наредниве месеци ќе работиме во загуба. Овие мерки и забелешки кои што ги дававме ние беа во правец на она да ги амортизираме загубите, да бидат помали загуби, да се надеваме на промени кои што ќе доведат до подобра ситуација, да можеме да ги задржиме бизнисите, да можеме да влеземе, да кажеме, во наредната година преживеани од оваа ситуација и да се надеваме на подобро утре. Значи, зборуваме само за преживување, а не за некаков профит. Што е со вработените? Имате ли некакви податоци, колку луѓе во моментов ги изгубиле работните места, бидејќи работата е флуидна, доста добиваат и помош од владата, земаат субвенции за вработени, некои не. Имате ли некои барем груби податоци колку работни места во моментов се загубени и колку ќе се загубат во иднина, еве, со ваков начин работа? Значи, вака, хронолошки се случија неколку работи. Имаше еден бран на одјавувања во период на неизвесност, кога тоа беше крајот на март месец, кога не знаевме дали ќе има помош, каква помош ќе има и така натаму. Потоа почнавме поинтензивна комуникација со владата и се донесе една уредба со која што може да се вратат, значи, вработените, ќе може да се вратат ретроактивно и да важат мерките и за нив. Значи, тоа беше исто на наш предлог и мене ми е многу драго што се усвои таа уредба, за да можат колегите да си ги вратат вработените и да аплицираат за мерки. Меѓутоа, оној дел на дестинација, односно средствата каде треба да стигнат и на кој начин стигаат, сега се прават анализи. Конкретна бројка, одговор за вработените не можам да ви кажам, значи не знаеме, има релевантни институции кои што може да кажат точно колку биле одјавени, колку се вратиле назад на работа и колку се во моментот, значи, во таква ситуација. Она што можам да го кажам е дека искуството на терен, каде и да одиме со угостителите, каде и да разговараме, најчестите прашања се: колеги, доби ли некој од меркиве? Јас аплицирав, немам ништо. Мене ми ја врати апликацијата неколку пати. Значи, тие се најчестите прашања, затоа и чекаме некоја анализа да видиме дали ќе се адресира проблемот за дејноста угостителство, да видиме колку добиле реално помош. Ние имаме овдека, значи, од УJP некој податок дека за 14.500 субвенција за плати, од вкупната апсолутна бројка што аплицирале, 2377 фирми се од дејност угостителство. Значи, тоа е мала бројка. Ова се колку аплицирале. Значи, има апликации кои што се поминати, меѓутоа, кога ќе дојде декларацијата за плата, има доле одбивање по разни основи. Дали е закаснет рокот, дали има одјавен вработен, дали, значи, разноразни основи по кои што не се квалификувани за да ја добијат помошта. Дури и тие што се квалификувани, сѐ уште немаат добиено помош И тука има, мислам дека и Грозданов ќе објасни подобро, пошто они се бават подетално со нашата проблематика према државата. Значи, она што требаше да се исплати во вид на бруто плата со тие 14.500 во пракса не се покажува така. Значи, не се исплаќа таа вредност за да се исплати бруто плата, него се исплаќа помала вредност, таа информација од терен што имаме од колегите угостители. Зошто е тоа така, господине Грозданов? Бидејќи ова што го зборува господинот Ангеловски се дел од информациите кои и ние ги добиваме, значи многу фирми се жалат на комуникацијата со УЕП, значи велат дека мораат онлајн да комуницираат, онлајн да аплицираат, но потоа не добиваат одговори. Не добиваат ниту онлајн одговор, немаат можност физички да разговараат со никого, телефоните кои се ставени во УЕП, никој не се јавува над нив и велат, еве, буквално и јас што разговарав со некои сопственици на компании, истото го велат. Вели, аплицирам еднаш, два пати, ништо, вика, немам никаков одговор, нит знам каде сум. Многу добро прашање. Јас еднашка кажав, веќе на едно гостување, наместо државава, наместо да понуди рака на давеник, реши да се надмудрува и да игра партија шах. Кој сака да понуди помош реална, може тоа многу поедноставно да го направи него овие комплицирани процедури кои нас ни беа пласирани во вакви екстремно кратки рокови. Многу ми е мило што од Туристичко-угостителска комора имаат цело време комуникација и што некои предлози биле прифатени. Меѓутоа, со жалење морам да констатирам дека, еве, најбитниот предлог можеби од наша страна што го имавме до Министерство за финансии да бидат експлицитно од почеток, од сам старт, кога беше воведена оваа криза, кога беше воведена вонредната состојба, да бидат продолжени сите рокови за даночни поднесоци до крајот на кризата, не беше прифатено. И со тоа што се случи, само си ставија и нас ни направија притисок, и самите институции си ставија притисок на кои сами не можат да одговорат, на крајот на денот недобро ги проценија сопствените ресурси. Чекаа два месеци да излезат со уредба со која продолжија рокови за пет дена. Многу им благодарам. Значи, збориме за крајно отсуство на координација и комуникација внатре во самите државни институции. Во почетокот на кризава, она што мене ми недостасува е некаква јасна визија, јасна стратегија како, кај се движиме, како ќе излеземе од овдека. Капетан на чело на бродов, каде се, која е насоката во која одиме и ги поставуваме правилата за игра. И имаат, американциве се познати по акроними, имаат еден акроним, вика KISS, Keep it short and simple. Е, ние обратно направивме. Го прекомпликувавме сите процедури, ги направивме преобемни, ги направивме преголем временски тесно грло за да се исполнат барањата. Се изменија четири, пет пати. Се изменија два пати главната уредба за 14.500, овој, финансиска поддршка за плати, за исплата на плати на работодавачите. Прво се смени два пати поради апсурдноста на некои критериуми кои беа таму, на што ние апелиравме уште од почеток, па на крај се повлече, па уште два пати пак се смени повлечената уредба. И значи, имавме дури на 1 мај промена на уредба, 1 мај за пред викенд продолжи. При што првиот работен ден, ако не се лажам, беше 4 мај, а крајниот рок оригинален беше 5 мај. Така е. Па колеги сметководители, па луѓе, мислам, не ме сфаќате погрешно, да не испаѓа дека ние се жалиме. Па тој нема време да ја прочита, ако земе само да чита, да дежура на службен весник. При што имаме рекорд лани по број на службени весници, годинава сум убеден дека ќе го надминеме. Па колеги, ако земат само да ги читат, па ќе немаат време да сработат нешто. Верувајте ми. Значи, се направи енормен притисок. Ние сме на прва борбена линија, а како што кажавте, сме позади во однос на добиената помош и во однос на гласноќата. И навистина ми е криво, затоа што сега може да излезат од влада, од надлежните институции со вакви или онакви бројки, значи колку помош е пласирана. Меѓутоа, не е само бројката на помош, може и милијарда евра да дадете помош, ама да отиде на погрешно место. Значи, мене ми фали тука, еве, како што господин Ангеловски кажа, мене ми фали транспарентност во моментов. Еве, нека ме коригираат и нека излезат, дај Боже да ме коригираат и нека излезат со бројки, конкретни, точни, која фирма колку добила помош од поединечна секоја мерка. Инаку, од една сопствена анализа која, колку што има време да ја направам, 11,5% од вкупната помош, вкупната финансиска поддршка како износ, отишла кај 10 компании, не 10%, 10. Што значи дека 88,5% од помошта отишла отприлика кај другите 18.000, ако одиме според податоците од Управа за јавни приходи. Па сега вие направете математиката. Јас сум убеден дека да имав малце повише време, ќе испаднеше дека отприлика 20 на посто отишле кај до 25, кај 50 на фирми. Па сега вие видете дали е правична распределбата, дали можеби фирми кои имале акумулирани добивки или биле ликвидни, сепак аплицирале за помош. Помошта и од онака нашиот ограничен буџет требаше да биде алоцирана кон точките на кои им беше најпотребно, а не требаше да се расфрла со таа Да, имаше податоци за дел од компании, звучни, познати компании кои добиле дел од помошта. Еве сега читам во однос на протоколите уште еден дел. Добро, тоа не е ново, но сепак останува, вели, забранува организирање на прослави, свадби, родендени, крштевки и слично. Знаеме дека тоа е главен дел од дејноста за одредени угостителски објекти кои го прават само тоа, значи тие остануваат буквално затворени, не можат да продолжат да работат. Исто така дел од угостителите Ќе ве прекинам тука. Да? Само многу е важно овдека да се дефинира што е забрането во делот на прослава. Значи, ако е дозволено да има маса од 12 луѓе, дојдат 12 лица и прават роден ден. Значи, дали тоа е забрането да се прави роден ден? Дали е забрането да се има музика? Дали е забрането играњето? Што е забрането во прославите? Значи, тука е недоразбирањето. Не се јасни протоколите. Не се јасни многу работи. Значи, не знаеме ние што е забрането, е прослава. Океј. Што е прослава? Се наоѓам целосно во разговоров за нејаснотијата, кога излегува мерките, владееше, значи, повеќе луѓе се чешаа за глава од кога ќе ги прочитаат, отколку што знаеа што да прават за почеток. Значи, имаше, се изгубивме во постапката, ајде така да кажам. Од толку компликација, од толку комплицирано мислење за каде да се стисне кое копче и така натака, се изгубивме во главната поента да стаса помошта. Мислам дека соседни земји ни покажаа како тоа многу поедноставно може да се реши во два чекори, во два клика. Не знам зошто ние тргнавме по оваков пат да идеме со толку покомплицирани постапки и во тој дел. Еве. Добро, добивте ли вие некакво објаснување од УJП зошто има проблеми во таа комуникација, зошто не враќаат, зошто фирмите не можат да добијат информација? Има ли некакво објаснување? Јас сум свесен дека УJП работи со крајно ограничени ресурси. Сега да не збориме, меѓутоа пред се човечките ресурси со кои работи Управа за јавни приходи, капацитетот на Управа за јавни приходи се на лимит да ја обслужува државата и претходно, а камоли сега во кризата. Меѓутоа, оној кој ги прави уредбите и оној кој ги носи овие законски, подзаконски акти и така натака, кој го регулира ова, требаше да го има тој искомуницирање, да го знае. Товарот за отсуството на комуникацијата на крај падна на сметководителите. И тоа е жалното, што ние од никого не заштитени, на крај настрадавме и не добивме помош, во најголем дел, што е најтрагично. Значи, се поминува низ нас, а поради тоа што тие позади нас, институциите, не комуницираат меѓу себе и не ги процениле ресурсите, почнувајќи од најгоре од Министерството за финансии, завршуваме со овакви проблеми. И тоа е тоа што најмногу каскаше во оваа ситуација, комуникација и координација. Ние од почеток понудивме лична наша помош, пробоно, без никаков надомест, како комора на сметководители, меѓутоа таа рака не беше прифатена и генералното чувство е дека Министерството е премногу затворено, со ограничен број на експерти комуницира и само од нив го прифаќа мислењето, додека оние практичари кои на терен ја работат оваа работа, премногу малце може да кажат нешто во носењето на уредбите. Ги читав претходно вашите објавени анкети во однос на угостителите, во однос на кризата, на пример дека дали угостителите се подготвени да започнат со работа со половина од расположливи капацитети. Значи, ова е направено пред мерките, оваа анкета, да кажам. Тогаш да бидеме проактивни и да направиме некоја проекција на работите што ќе се случат, ама Да, тогаш вели 59% одговориле дека се, 41% дека не се подготвени за делумно функционирање. Така. Во однос на дадените мерки, на прашање дали се задоволни од понудената мерка да владата да даде поддршка во висина од 9000 денари или бруто плата од 14.500, 95% одговориле дека не се задоволни, а само 5% дека се задоволни. Мислите ли дека сега оваа анкета која ја правевте тогаш, доколку би се проектирала сега, дека би останала иста или можеби овие бројки би биле уште полоши во негативна смисла? Па, од овие бројки полоши Или мислите дека многу полоши не може да бидат? Не може да бидат. Значи, вака, анкетата ја спроведовме и мислам дека јасно беше што ќе се случи. Одговорот кој ни беше даден е дека има огромен интерес за мерките, што не значи дека мерките се добри. Значи, давеник се фаќа за сламка без разлика, нели, и 100 денари да понудат, одредени угостители ќе аплицираат за да ги добијат тие еден трошок да покријат. Поентата на анкетата беше да се објасни дека мерките не беа реално и правилно насочени. Ако мерките беа насочени директно кон вработените или кон угостителите, требаше да се олабават сите тие услови и механизми за да се дојде до мерките. Затоа викам, како со ентузијазмот што се кажува, значи, колку фирми аплицирале, сега треба со ист ентузијазам и транспарентност да се објасни колку угостители ги добиле овие мерки, па мислам дека ќе имаме многу пореална слика за сето ова. Да, добро, кога зборуваме за мерките, мислам дека и вие зборувавте за тоа, се дава, еве, владата дава поддршка, па кој ќе ја земе, кој нема да ја земе, за вработени. Но што е со оние сите фиксни трошоци кои ги имаат најголем дел од угостителите кои не се смени, таму не се воведе никаква регулатива. Да речеме за кредитите се даде една можност за отплата подоцна, за одложување на наплата на кредитите кои сака, нели, но што е со кириите, со сметките кои се течат, а сега зборуваме, знаеме какви се кириите во центрите на градовите, не само во Скопје, во цела Македонија. Знаеме дека тоа се илјадници евра месечно во услови кога не работиш. И да повторам, на страна на веројатно дека популарното мислење на населението дека тие се газди полни со пари, дека во реалноста не е баш така. Има објекти кои работат успешно, но има огромен дел кои цело време се бореа, беа на раб на егзистенција. Тоа не се сопственици на објекти, туку нивни ги земаат под наем, па се обидуваат да работат, нели? Океј, ќе почнам со последнаво. Значи, угостителството како дејност, значи како сектор, не е дејност која што има акумулирани средства позади себе. Значи, угостителството живее месец за месец. Многу мал број, дури може да кажеме дека тоа е и статистичка грешка, значи се угостители кои што се толку моќни да може да го издржат неработењево. Многу големи фирми не може да го издржат ова, не угостителски објекти. Значи, ние не сме фирми кои што сме фирми со акумулирана добивка позади себе и средства за да може да поминеме низ ваква ситуација. Тоа е целата поента на ова. Значи, помошта која што се побара, првично и ние како угостители ја баравме за да ги задржиме вработените. Онаа втора работа што ја адресиравте како за останатите трошоци, ајде ќе почнеме, еве, киријата ја спомнавте. Значи, ќе почнам прво од најапсурдниот пример. Има локали во Македонија кои што плаќаат кирија на државата или на локални или на локална самоуправа, јавни претпријатија и така натаму. Сѐ уште ја плаќаат. Ако државата ги затворила, се бара од нив да си ја плаќаат киријата. Значи, тоа е прво најапсурдниот момент. Од аспект на оние кои што плаќаат кирии кон физички лица, односно кон приватни лица, приватни дуќани, значи, ние поднесовме исто така една уредба со која што барем 50% од тоа да се државата да го субвенционира. Значи, да може да ни олесни во една од фиксните трошоци, затоа што мерките сите и кој аплицираше и кој доби во оваа фаза се само насочени кон вработените. Ако ги земеме сега, не знам, одложување на плаќање на аконтација за која што 114 фирми аплицирале, или ковид 1 и 2 на кои што се повикуваат, сепак тоа се кредити за задолжување. Меѓутоа, еве ги анализите, 245 фирми, ресторани и останати објекти за послужување на храна. 245 фирми добиле кредит. Значи, затоа кажувам, бројките на терен и она што го гледаме на телевизија не соодветствува. Перцепцијата која што се ствара во јавноста, дека ние сме добиле сѐ и така натаму, со бројки не ја гледаме. Да. Сметководителите побараа брзи, ефикасни и ефективни решенија, наместо, како што велат, прекомплицирани процедури и неподготвен систем. Ова вадам дел од вашите поранешни ставови, отприлика и вечерва го кажавте тоа во емисијата, направите споредба со некои соседни земји, на пример. Можете ли да ни кажете, еве, конкретно, кои се тие решенија, што требаше да се направи за да се поедностави целата процедура, да биде поефикасна и поефективна? На пример, имавте процедура за најбитната уредба, најбитната поддршка што даде владата, се однесуваше на 14.500 денари по вработен за месеците април и мај. Таа поддршка беше поврзана со поднесување на барање, со штиклирање на 40 избори. Карикирам. Многу избори во системот на еданоци кој беше поставено последен ден пред да може да се аплицира и понатаму со одредени шифри во нов софтвер Мопин кој требаше да се симне, софтвер за плата е тоа, клиентски софтвер преку кој ние работиме сметководителите, преку кој поднесуваме пресметка за плата, кој пак беше достапен со задоцнување, што е најинтересно. Тоа е тоа, кој ќе речам, погрешна проценка на сопствените ресурси. Она што го баравме, што многу можеше да се реши преку многу поедноставна процедура и можеби едноставно барање со број на вработени, даночен матичен број, тоа е сѐ. Еве, господин Галовски, ја спомна и Ковид 1 развојна банка, кредити од развојна банка. За тоа имавме исто така голем број на поплаки, имаше голем број на фирми кои сакаа да аплицираат, ете кај нас доаѓаат и викаат: "Да, сега сакам да аплицирам и ми требаат овие документи." Доаѓа со листа од 20 документи кои во време на здравствена криза, кога викаме треба минимално движење да има и минимум контакти со луѓе, кои треба да се земат од шалтери, од институции. Е, тука интервениравме и, фала му на Бога, вториот повик COVID-2, дел, не сите, дел од тие документи барем беа достапни електронски. Понатаму во однос на комбинацијата на мерките се направија исто така низа компликации. Во однос на пресметката за тоа кој се квалификува за мерките. Од толку пати што ги сменија, мислам дека во меѓувреме и сами не знаат за кои дејности или по кои уредби треба да се споредува приходот од месец април со ланскиот месец април, за кој треба приходот од март со ланскиот просек, за кој треба вака, за кој треба онака. Едноставно се направи толку, се дигна толку фама и се направија толку рестриктивни критериуми за аплицирање за тие кредити, што немаше ни време ни точно да провериш, да пресметаш дали навистина фирмата ги исполнува. Прво беше вкупниот приход, просекот вкупниот приход од претходна година, па потоа иземате вонредни приходи, па вака, па така. Едноставно направија хаос во главите на луѓето. Хаосот во кој имам впечаток дека самите институции функционираа, го пренесоа надале во стопанството, а баш мислам дека сега требаше да направат сосредоточување на тие идеи, да презентираат некакви целосни решенија во смислени системи, едноставни. Е, сега тоа не се случи на крајот на денот и ние останавме со, да речам, со една хаотична ситуација и тоа што многу фирми не се решија да аплицираат, токму е, како што ми кажува господин Ангеловски, како што гледаме, токму поради тоа што не добија целосни и лесно сварливи информации за тоа како течат постапките, процедурите и едноставно не се презентираше во јавност идејата дека помошта е искрена и вистинска, бидејќи помошта е скриен кредит. И од почеток беше скриен кредит и тоа фирмите го препознаа од самиот почеток. Пари кои сепак треба да се вратат. Пари кои, внимавајте, тоа е сега, ќе ме извините, ама ќе речам перверзијата во цела ситуација. На крај испадна дека тоа се пари кои оние кои не се ликвидни, кои не може да ги инвестираат понатака, а сепак завршиле некако со добивка, еве да речеме, бидејќи добивката е пресметковна категорија врзана со приходи, нема врска со ликвидноста. Сепак ќе треба да ги враќаат, а оние кои се финансиски моќни, ликвидните, кои може да инвестираат понатака во машини и така натака, нема да ги вратат тие пари, бидејќи во последната уредба имаме таква одредба, што според мене е многу погрешно, погрешен сигнал праќа и ја дава таа неискреност, тој сигнал на неискреност понатаму кон стопанството. Тоа е само за комбинираната мерка, за она обичната И за обичната 14 500 има дел каде што не ги враќа доколку инвестираат во оперативни мерки, капитални и во овој, обука на кадри. Значи, сепак ако имаш слободна готовина, ако имаш слободна готовина до крајот на годината, и покрај тоа што си ја земала оваа мерка, и таа слободна готовина ја инвестираш во нешто друго, ти не враќаш, е па тогаш според мене не ти ни требала помош. Да. Тоа не е добро смислен критериум. Господин Ангеловски, што е сега, ја чекаме, претпоставам, втората фаза да почне. Има ли некакви најави кога би се случила таа трета фаза и дали имате објаснување што значи трета фаза? Дали третата фаза значи дека целосна работа на локалите со целосен капацитет или не, или сѐ уште ќе има некакви ограничувања? Значи, знаеме ли нешто? За жал, неизвесноста ќе продолжи понатаму, немаме точни и прецизни информации колку ќе трае втората фаза, колку третата. Гледаме дека во соседните земји имаат веќе и точни информации кога ќе може и прослави да се прават, кога ќе се отворат и ноќни клубови, значи, кога ќе се нормализираат работите. Кај нас во третата фаза остануваат добар дел од рестриктивните мерки, ќе има, да, олабавувања, меѓутоа ќе има и дел ќе се задржат од безбедносен аспект, со тоа што претпоставувам дека, нели, ќе се прати епидемиолошката состојба, врз база на тоа ќе се носат понатамошни одлуки. Проблемот е, како и до сега, значи, еве, гледате, веќе три недели не отвараат, конечно дојде, еве, тој ден кога ќе не отворат. Претпоставувам дека со наредната фаза нема да има толку најави и одложувања, дека ќе дојде многу поскоро за доброто на сите. Ова го кажувам, значи, сакам да објаснам важноста на нашава дејност. Значи, не се работи само за угостителите, за кафаните, кафулињата, рестораните за свадби, ноќните клубови и така натаму. Значи, ние сме еден синџир, еден ланец, кој што на средина тркалото е угостителството. Ние ги вртиме сите работи. Значи, поради нас, пиварниците имаат намалени приходи. Значи, винариите исто така. Тоа ќе се одрази понатаму, значи, винариите имаат, да кажеме, од некои информации од 40 до 70 милиони литри имаат залиха. Значи, кога ќе дојде наредната берба во септември, нема да имаат каде, односно и да го откупат, нема да има каде да го складираат, полни им се цистерните. Друго, значи, цела една индустрија, музичарите, оние ситни трговци кои што се поврзани со нас. Значи, понатаму има, зборот ми е цвеќари. Се што е поврзано, значи, потрошувачката е намалена. Кажуваме еден прост израз, значи, кошули луѓето не купуваат затоа што не може да излезе или да отиде на свадба или да излезе во ресторан. Значи, многу е комплексна оваа работа. Треба да се замислиме сите за тоа и ние притискавме толку за побрзо да почне целата работа, зашто долг процес на опоравување не чека. Да, да. А да не зборуваме директно за луѓето што ќе останат без работа. Значи, тоа е онака најдиректната последица. Ако може само да се надоврзам, затоа што рече колку се битни. Ако имаме анализирано, ако имате анализирано нашата буџетска пита, како изгледа, околу 45% од буџетот доаѓа од последниве две години доаѓа од ДДВ. Така. Е, сега тоа ДДВ е од крајна потрошувачка најголем дел и тука правиме муабет во голем процент и за тој сектор, односно секторот на угостителство. Колкави импликации ќе има ова на долг или на среден рок, мислам дека ќе почувствуваме најмногу во најдобро некаде во септември, октомври годинава, кога навистина ќе се свестиме што се случило и какви се ефектите на ова што се случи. Од околу она само што претходно ме прашавте ако може околу тоа што можеше да се превземе, мислам дека со многу поискрена помош можеше да се излезе. На пример, ете спомна Мартин и мерката за одложени аконтации, што во основа беше добра мерка, мислам добра идеја, меѓутоа многу чудно спроведена, затоа што, пазете, аконтацијата е одлагање на плаќање на аванс за данок. Не се откажа државата од данокот, едноставно се откажа од авансот за данок. Нели ќе беше подобра мерка да го намали даночната стапка за фирмите, за малите, микро, средни претпријатија или фирмите кои оваа година беа најпогодени барем од кризата. Еве нека биде пола даночна стапка, а бидејќи зборот солидарност, со зборот солидарност се расфрла многу видни личности, многу гласно во последниот период. Многу би сакал да ми објаснат како е солидарно ова што го кажав претходно, ако излезат во јавност да го демантираат, па дотолку подобро, дај Боже да го демантираат, дека 11% од колачот од цела поддршка отишло кај 10 баратели. Како е тоа солидарно за фирми кои биле најпрофитабилни или биле најликвидни во периодот да добијат толку од поддршката, а да се бара солидарност од малите и микро и средни претпријатија? Мислам дека тоа е апсурдно. Да. Добро, Ангеловски, Грозданов, ви благодарам на двајцата за учеството во оваа емисија. Почитувани гледачи, ова е крајот на уште едно отворено студио на Телевизија 24. Останете со нашата програма, следува информативниот блок.